Во рамките на одбележување на неделата за борба против гладта, традиционално продолжуваме со прекрасна организација, пред се организирана и модерирана од Банка за храна Македонија, Организацијата на жени Струмица, еден куп волонтери, представници на наши спортисти, приватни организации и секако вклучувањето на Општина Струмица во одбележување на овој ден. Секако времето во кое што живееме, се повеќе ја става на пиедестал потребата да бидеме хумани, да помагаме на граѓаните, токму на оние на кои што навистина им треба помош. Иако навистина важиме за регион кој што е најголем производител на храна, сепак сиромаштијата и гладта е присутна во нашата Струмица и затоа борбата за секојдневна колку што може побогата трпеза од страна на секој родител за своите деца треба да биде подпомогнат од општеството. Целта на денешното собирање со донирање на сите овие пакети на семејства на кои што им е потребна храна е пред се испраќањето на пораката на хуманост до сите граѓани кои што можат да помогнат и да донират храна. Целта сакаме да допре до сите и апелираме до граѓаните секогаш кога може 365 дена во годината да помагат. Навистина има многу семејства кои што се гладни, кои што имат недостаток на храна и им треба помош. Сите заедно можеме навистина да изградиме социјално одржливо општество, да бидеме хумани луѓе и пред се со исполнета душа ако меѓусебно си помагаме. Апелот е да помагаме секогаш кога можеме на секого на било кое место.